Can you imagine a country where you can still find ancient towns rimmed by a crystal clear sea? Yugoslavia is a country with a long, turbulent history. After World War II, it became a socialist federation made up of six republics and two autonomous regions. It speaks five official languages and prays to an Eastern Orthodox, Catholic, and Muslim God. This is no imaginary land. This is Yugoslavia. Периодот од 1974 година до 1991 година е период на видлива криза на југословенското општество кој доведе до неговиот распад. Можеби тој распад на Југославија и на социјалистичката заедница започна со антилибералниот удар кој Јосип Броз Тито го изврши во почетокот на 70-тите години. Наместо интелектуалната елита, наместо луѓето кои може да понудат нови, излезни, подемократски решенија за развој на југословенското општество, кое очигледно и за развојот на самиот субјект на тоа општество, тоа беше Сојузот на комунистите. Значи, луѓе кои можеа да понудат излез од таа истрошеност на самиот систем и на самиот субјект кој раководеше државата, беа тргнати од политичката сцена. Тие 1970, 1971 година беа пресвртница, тие беа последни години од еден вид македонска пролет што започна пред тоа, демократизација мала на животот и така натаму. И пак потоа, после 71 година, запливавме во водите на потврд, вака, режим на партиско раководење и партиски контроли. Повторно беа вратени оние стари револуционери, сигурни кадри врз кои Јосип Броз Тито можеше да се ослони, луѓе кои со ништо не го пореметуваа неговиот примат во таа партиска хиерархија и не го поматуваа неговиот култ на личноста во раководењето со државата. Во другите републики, да ви кажам, слични трендови имаше, меѓутоа тие не ја пресекоа својата интелектуална и политичка елита. Во Љубљана, Загреб, 71-ва, 2-ра, 3-та година, доста луѓе исто така беа отстранети, меѓутоа многу повеќе пак останаа во елитата и тие можеа подоцна да го движат либералниот, реформскиот напредок на тие републики, за разлика од Македонија, во која немаше алтернативна елита. Дозволите ми да предложим следећу одлуку о проглашењу Устава Социјалистичке Федеративне Републике Југославија. Новите уставни промени што се извршија во 1974 година, исто така претставува манир на уставни промени во СФР Југославија, вклучително и во Социјалистичка Република Македонија. Нив ги предизвика економските состојби и очигледното навлегување на земјата во економска криза. Пораст на долговите кон странство, пораст на невработеноста во државата и ескалација на меѓунационалните односи. Кај Карделј и Тито постои еден страв од премногу централизација, а запоставање на републиките, при што се запоставуваат и политичките, и човечките, и стопанските ресурси. И по мое мислење, тоа влијаеше многу за Карделј 72-ра, 3-та година. Прво, да оди на еден устав кој ќе ги осамостои во позначителна мерка републиките. Второ, ќе даде нешто повеќе права на претпријатијата. И трето, до некаде ќе го стимулира плурализмот и самостојноста во републиките. И сето тоа резултираше со уставот 74-та година, кога републиките беа дефинирани и како држави во вториот член на Уставот, со што се отвори една сосем нова и поинаква етапа во развојот на државата. За многу аналитичари, распадот на Југославија почнува од 74-та година, од уставот со кој е федерализирана Србија, Социјалистичка Република Србија, и со тоа беше таквото федерализирање и давање поголема автономија и самостојност на Војводина и на Косово, всушност го пробуди српскиот национализам и незадоволството на Србите со нивната положба во федерацијата. Можеби тоа беше една од иницијалните капсули, иако веќе претходно на сцена се јави барањето на албанската народност за Косово Република, односно тоа беше едно барање за рекомпонирање на границите на Југославија. Карактеристично е што овие уставни промени ја дезинтегрираа земјата и на некој начин се создадоа услови или се формира апетити на националните малцинства да појават желба и тенденции за нивно осамостојување и нивно профилирање во посебни републики. Всушност, кризата во Социјалистичка Федеративна Југославија се продлабочи, а тоа имаше одраз и во другите републики, особено имаше одраз во посиромашните републики, какви што бевме и ние во Македонија. Но иако политичките несогласици од ден на ден биле сѐ поевидентни, сепак коренот на пројавеното незадоволство кое во 80-тите години ќе се изрази во сѐ помасовни и позачестени прекини на работа, лежел во глобалното заостанување на економскиот развој. Незаинтересираноста на производителите за унапредување на производството во услови на општествена сопственост, која се третирала како сечија и ничија, земала широк замав. Неефикасноста на економскиот систем била најчесто прикривана, особено во неразвиените републики, со нереално прикажување на статистичките показатели. Се зголемувал јазот меѓу развиените и неразвиените републики, кое дополнително ги оптоварувало меѓунационалните и меѓурепубличките односи со меѓусебни обвинувања на едните кон другите. Голема улога во влошувањето на економските состојби одиграл Законот за здружен труд, донесен во 1976 година, чиј творец бил Едвард Карделј, најблискиот Титов соработник. Zakon o udruženom radu rezultat je zajedničkog i ravnopravnog učešća u njegovom kreiranju odgovornih društvenih i političkih faktora svih naših republika i pokrajina i svih struktura našega društva. Predlog zakona o udruženom radu temelji se na Ustavu Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije i odlukama 10. Kongresa Saveza komunista Jugoslavije. Zakon o udruženom radu će postati snažno oružje u rukama radničke klase u njenom istorijskom stremljenju u borbi za besklasno društvo. Со Законот за здружен труд се настојуваше да се даде повеќе автономија, поголеми права на одлучување на работниците, на компаниите, на претпријатијата. Меѓутоа, и во тој дел веќе имаше една подвоеност, би рекол, и судир на концепти, затоа што оние политичари што во тоа време беа за пазарна економија, не можеа да прифатат концепт според кој постои социјалистичка пазарна економија, како тогаш што се октроира и во Уставот, и во системот југословенски, затоа што тоа беше една контрадикција. Не може пазарна економија да има идеолошки примеси. Или е пазарна, или не е пазарна. Највисокото државно и партиско раководство низ засилената политичка пропаганда изразувало нереална надеж дека законот ќе стави точка не само на економските, туку и на сѐ поизразените политички проблеми. Дури и самото донесување на овој акт било темпирано непосредно пред националниот празник, 29 ноември, Денот на Републиката, и во присуство на Титовиот пријател и еден од најголемите комунистички диктатори, Николае Чаушеску. Понатаму следеле низа законодавни решенија за примена на одредбите на законот, меѓу кои било правото на организациите на здружениот труд да располагаат со девизите од извозот. Дополнителен конфликт изби околу тоа што законот, на пример, за девизно работење беше така лошо конципиран и поставен да нон-стоп имаше конфликт меѓу оние што се финални корисници на извезената стока и оние што учествувале во процесот на нејзино производство. Така што секогаш останава со кратки раце тие што биле, да кажеме, суровински или полусуровински производители, како што бевме ние. Имаше намера поразвиените републики, во случајов Словенија, да можат да ги користат девизите од пласманот на производите во странство. Така да посиромашните републики беа приморани да ги купуваат тие девизи на девизниот пазар и да ги плаќаат многу поскапо отколку што беше нивниот вистински курс. Ако ти произведуваш вино, рефус, квалитетно, и тоа се извезува флаширано од Словенија надвор, а Словенија ги земе сите девизи, ако еве 1 долар се заработел од тоа шише, и тој долар и припадне на Словенија, Македонија нема девизи, тоа значи дека нешто не е во ред. Можеби во тој след на настани кои претходеа на распадот на Југословенската федерација, за мене можеби најклучен е Законот за здружен труд и договорната економија, законот донесен 1976 година, кој резултираше, неговото спроведување фактички резултираше во атомизирање, во распад на заедничкиот југословенски пазар и во распад на целокупното стопанство и во рамките на Југославија, но и во рамките на републиките, со создавање на голем број организации на здружен труд, сложени организации на здружен труд, во кои основните организации требаше да се договараат, спогодуваат и на таков начин да функционира нивната целост, која тешко функционираше. Тие судири настанаа и во партијата, и во државата. На пример, политичари како Глигоров, Грличков, кои има, зборувам за македонските, имаше и во другите републики, и во Србија, и во Хрватска, и во Словенија, поготово, луѓе и личности кои сметаа дека треба да се премине на чиста пазарна економија, но партијата со тоа не се согласуваше, затоа што ако преминеш на пазарна економија, тоа значи треба и плурализам во политичкиот систем. На пример, во две години, 76-та и 77-ма ми се чини, претседател на сојузната влада беше Џемаил Бједич. Во тие две години Југославија се задолжи за 13 милијарди долари. По тогашни цени, по тогашна вредност, тоа е огромно задолжување. И доколку, на пример, тоа не се случеше, економските последици од неефикасноста на системот многу порано ќе се почувствуваа, фактички пред смртта на Јосип Броз Тито. Со тие задолжувања, повторно беа прикаските, градиме, не знам, 20.000 објекти во цела Југославија и така натаму, пропагандистичките позитивни тиради се ширеа во сите реферати на политичарите во тоа време, меѓутоа, фактичката состојба беше дека тоа одржување на ситуацијата беше врз основа на големо зголемување на долгот на поранешна Југославија. Почна распадот на целиот овој економски пазар и немањето интерес на југословенските републики, немањето економски интерес, всушност резултираше во тоа распаѓање, бидејќи кај нема економски интерес, нема интерес ни за заедничко живеење во некоја држава, федерација или конфедерација. Во текот на 1978 година, наречена Конгресна година, требало да се анализираат резултатите од примената на Законот за здружен труд и на договорната економија. Таа година биле одржани 11-тиот конгрес на СКЈ и седмиот конгрес на СКМ. На македонскиот седми конгрес наводно критички биле анализирани резултатите не само од примената на новите уставни решенија, туку и од дискусиите за Карделјевите правци на развојот. Рефератот на Ангел Чемерски, поднесен на седмиот конгрес, наводно под обсервација го ставил остварувањето на социјалистичките самоуправни интереси на работничката класа во СРМ. Биле критикувани СКМ и неговото членство, бил критикуван и некој кој ја водел државата, но во принцип конкретно не бил посочуван тој некој, за на крајот да се извлече заклучок дека СКМ ја имал довербата на народот и заслужува позитивни оценки за неговата работа и треба да продолжи со остварувањето на неговата водечка и идејно насочувачка улога. Идеологијата остана таа до 90-та година и затоа во Југославија и во Македонија клучните реформи не успеа, иако повеќе пати беа почнувани реформи во Југославија, се разбира и во Македонија. Партијата што беше тогаш на власт покажа дека таа би го ризикувала нејзиниот опстанок, темел, ако ги прифати реформите, иако во државата сите што работеа беа соочени со нужноста на реформите и има, вака, ги заговараа реформите, во партиската структура постоеше многу силен отпор на реформите и дефинитивно се покажа дека не само што Сојузот на комунистите не е во состојба да ги спроведе реформите, туку тој и ги спречува, што доведе и до распаѓање на Југославија потоа. Покрај општите стопански проблеми на ниво на Федерацијата, процесот на индустриализација на Република Македонија бил оптеретен со низа слабости кои оставиле долгорочни последици врз развојот на Републиката. За особено промашување се смета фактот што не се водело доволно сметка за разместувањето на индустриските капацитети. Поголемите градови беа главни жаришта во процесот на индустриализацијата, така што во некои градови како Скопје, Тито Велес и други, се јавила концентрација на индустриските капацитети со сите последици, од зголемувањето на трошоците на производството, транспортните и другите трошоци, преку проблемите со изграденоста на инфраструктурата, миграцијата и решавањето на стамбените прашања, до прашањата врзани за загадувањето на животната и работната средина на човекот. Посебен случај претставува градот Скопје, каде биле концентрирани околу една третина од индустриските капацитети во Републиката. Таквата концентрација довела до бројни последици, меѓу кои секако неконтролираниот прилив на население, не само од околните села, како во другите општини, туку од еден многу поширок радиус, речиси од цела Македонија, Косово, Јужна Србија, Санџак и така натака. Механичкиот прилив на население тука растел повеќе отколку што имало можности за вработување, така што се јавила урбана пренаселеност. Во исто време, неорганизираното населување довело до екстензивно ширење на градот во околниот простор, до населби со дивоградби и слично. Umro je drug Tito. 1980 година почина Јосип Броз Тито. Со неговата смрт фактички умре личноста која со неговата харизма, со неговата целокупна дејност, авторитет, љубов кој граѓаните со години ја негуваа кон него, секако тоа беше негувано и преку силниот агитпроп од 43-та година се до 80-та година, до неговата смрт, но сепак тоа беше една харизматична личност која беше творецот на таа заедница на рамноправни народи и народности, творецот кој се колнеше во братството и единството. Во 80-тите години на 20-тиот век, комунистичките лидери во Македонија, контролирани од Колишевски, опстојувале на старите догматски погледи за улогата на партијата, државата, власта, политиката, творештвото и не покажувале политичка волја и зрелост да се носат со новите историски предизвици кои се појавуваа на југословенската и на европската политичка сцена. Болшевизмот, кој требаше да биде потиснат за сметка на либерализмот, доживеа ренесанса. Со оглед на фактот што дотогаш составен дел и центар на таквиот монопол беше Титовиот неприкосновен авторитет и неговата автократска положба во системот, по неговата смрт, партиската бирократија го издигна слоганот „И по Тито, Тито“. Тоа значеше закостување на сите натамошни процеси на демократизација и либерализација на системот се до падот на Берлинскиот зид. Ние немавме слободен избор, ниту слободен избор на движење, ниту слободен избор на мислење, ниту слободен избор на творење, ниту слободен избор на место под сонцето кај ќе живееме на оваа планета, нити слободен избор дури на живот и смрт. Значи, се беше тоа ставено под контрола. Непосредно пред смртта и по смртта на Јосип Броз Тито е познатиот процес на судењето на големиот македонски актер Ристо Шишков. Стојте! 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 Стојте, чекајте! Чекајте! Не, стојте! Не, стојте! Стојте да ослободиме еден митролез! Чекајте! Стојте! Стојте! Стојте, говеда! Чекајте! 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 Стојте! Говеда! Стојте, стоко! Не! Имаше една, би рекол, кралска навика. Кралска навика имаше. Он на секого ја кажуваше вистината, што е дозволено само на кралеви. Вие не можете, како нормален, обичен човек, да кажувате вистини. Тоа е страшно, ќе ве затворат. Значи, се поставува еден критериум на судење на луѓето за вербален деликт, една недемократска одредба која го ограничуваше правото на слобода на говор и на јавно изразување на луѓето. Бројни македонски творци паднаа во немилост, беа заплашувани, се полнеа илјадници досиеа. Професорот Ѓорги Маријановиќ, покренувајќи јавна дебата против оваа антидемократска одредба, беше изложен на различни дисквалификации. И мој колега од моја генерација се сретнавме и почнавме да разговараме. Викам, „Што бараш ти тука на правен факултет?“ „Од државна безбедност.“ Се вработи во држава. Па вика, „Ги следам професорите, посебно го следам професор Ѓорги Маријановиќ.“ „Како можеш, викам, да го следиш нашиот професор Ѓорги Маријановиќ, кој сметав за мене лично беше човек слободоумен и навистина со едни, како да речам, интелектуални согледувања во однос на човековите права?“ Него го гонеа за вербален деликт. И кога ми кажа дека го следи и дека му оди на секој час да запишува што говори, јас бев просто не изненаден, интимно револтиран, кога сватив каква репресија прави системот, комунистичката партија, самата држава, во однос на интелектуалци кои се со слободарски дух. Во таа клима на притисок и репресија врз творците, особено е трагичен случајот на македонскиот поет Јонче Котески, следен во периодот од 1960-та до 1990-та година, а осуден и затворен во 1985-та година за наводна непријателска дејност. Во јули 1987 година, по околу две години затвор, Котески е пуштен на слобода, за што бил заслужен ПЕН центарот и писателот Предраг Матвеевиќ од Хрватска. Психолошката тортура и полициското досие на писателот Живко Чинго заслужуваат посебна анализа. Прифатен од југословенската интелектуална елита како расен раскажувач, вклучен во врвовите на современата југословенска проза, Чинго во Македонија беше предмет на ниски подметнувања, чести повици од полициско-партиски функционери заради предупредување, заплашување, притисоци, одземање на пасошот, забрани за печатење на книги, претреси и така натака. Правев праизведба во Нови Сад, кај што победи на игрите војвоџански како најдобра претстава. Правев изведба на Пасквелиев, внимавајте, во Риека, кај што беше претставата прогласена за претстава на годината во Хрватска, и правев премиера исто на Пасквелија во Народно позориште во Сараево, која беше еминентно антикомунистичка претстава. И расказите во Пасквелија на Чинго, ако ги читате, тоест, мислам дека тоа непревозмогната проза на македонски јазик. Значи, можеа три народни театри, Босанскиот прв театар, Војводинскиот и Риека во Хрватска, тамо можевме. Ама овде не. Оти овде беше Чинго, Чинго. Исплашена дека ќе ги изгуби затечените привилегии, водечката државно-партиска бирократија ја засили контролата над општествените текови. Историчарите беа под силно влијание на политиката, а политичарите пишуваа историја. Се продуцираа стотици страници посветени на НОП и социјалистичка револуција, каде во голем степен преовладуваа политички оценки над историската објективност, а табу темите сѐ уште беа затворени во Пандорината кутија. Појавата на обиди за преиспитување на Титовото владеење и време беа попречувани низ разни механизми. Меѓу другото, беше донесен и Законот за заштита на името и делото на Јосип Броз Тито. Со овој закон всушност си се заштитуваа оние кои останаа да владеат во името на Тито и не сакаа да се откажат од стекнатите позиции, привилегии и моќ во општеството. Тоа се тие негативни селекции во кадровската политика, да не можат да дојдат млади и способни, образовани луѓе, за да можат да се одржат оние кои што ја креираа таа политика, кои што не се менува и на тој начин се создаде една кадровска дупка, да речем, во нашиот систем, во Република Македонија, бидејќи доаѓаа луѓе кои по основ на посмошност и други критериуми кои што владеа во општеството. Можеби најкарактеристичен од аспект на анализа на моралниот кредибилитет на македонските комунистички лидери во залезот на нивната кариера е Вевчанскиот случај, кој всушност претставувал бунт против бирократските деформации и привилегиите на функционерите од врвот на СКМ. Вевчанци еднодушно го кренале гласот против бесправното одземање на поголемо количество вода од вевчанските извори, отколку што било потребно, наводно за водоснабдувањето на селото Октиси. Од мај месец до април месец буквално селото Вевчани беше обседнато од полициски сили, од специјалци на Службата за државна безбедност, при што од тепање и малтретирање не беа поштедени ни вевчанските жени. Имено се работеше за случај во кој вевчанските извори, односно водата од вевчанските извори требаше да биде одземена, и то не според договореното, него многу поголема количина за напојување, односно за вода за пиење за вилската населба Елен Камен, која се наоѓаше во близината на Струга и во која веќе врвни функционери градеа свои викендички. На случајот на едно село, на случајот на еден обично одземање на водата, всушност се прекршуваше, се гледаше смртта и залезот на една идеологија која премина во демагогија, значи. Едно беа комунистичките идеали на револуционерите, на револуцијата, на градење на општество, на социјална правда, а веќе друго се случуваше во името на некакви функционерски привилегии да се тепа и малтретира еден обичен народ. По смртта на Јосип Броз било очекувано активирање на низа дестабилизирачки фактори на СФРЈ, меѓу кои најчувствителен бил национализмот. Во овој контекст прв ескалирал заташкуваниот албански национализам, кој бил поттикнат однадвор, но поддржан и одвнатре. Меѓу другото, претседателот на соседна Албанија, Енвер Хоџа, во весникот Башкими ја објавил статијата „Силата на албанскиот патриотизам“, која носи изразито националистички пораки. Лавината на Косово била уште посилно покрената, така што Албанците под паролата „Косово Република“ изразувале јасни сепаратистички барања и го интернационализирале албанското прашање. Поради тоа што настапи еден вакуум на ориентација, не знаеме каде ќе одиме натаму, само со пароли се управуваше, партиски пароли и по Тито, Тито, конгреси на континуитет одржуваа и така натаму, меѓутоа одењето на државата кон Европа беше запрено и заради тоа секој почна да си бара чаре и зајакна национализмот. Секогаш имало некој национализам, дури и меѓу комунистите и меѓу комунистичките раководства. Меѓутоа, зајакна национализмот како партнер на комунистичката партија, кој ја коригира и ја постепено разјадува. Почна огромна инфлација. Вредноста на динарот веднаш падна за 30%, 45% беше таа инфлација. Стандардот на граѓаните во 80-тите години падна на оној кој беше во 60-тите години. Значи, сѐ повидливо е таа економска криза и економско заостанување на Југославија, а од друга страна, таа болшевичка стара гарда, револуционерна, која Тито ја врати на политичката сцена и која во изборот на кадрите и на функциите одеше кон тоа да бира само проверени и лојални луѓе кои ќе го спроведуваат тој систем, значи не можеше да се справи со предизвиците и да ја разреши таа тешка економска криза во која западна во Југославија. Додека беше Тито, се имаше постојано таа илузија дека ликот, култот, авторитетот на Тито држи сѐ. Меѓутоа, таа илузија многу брзо после тоа се разби, бидејќи се виде дека со авторитети на тој начин не може една заедница да се држи, туку мора да има многу други критериуми и стандарди. Почнува демонтажа на тој принцип. Превладува принципот на паритет, на вето, на консенсус, што, да кажеме, на Македонија многу не ѝ одговарал, меѓутоа на Македонија, односно бирократското водство и елита на Македонија во тоа време многу зависеше од југословенските фондови, Фондот за неразвиени. Најмногу инвестиции во Македонија доаѓаа од тој фонд. И на македонската елита ѝ одговарало да има јака централизирана сојузна власт за да се добиват тие инвестиции, ја поддржувала таа власт. Макар што и ние сме имале одштета од тој наш став. Да кажеме, во една прилика нашите претставници му рекле на Миколич: „Знаете што, сојузниот буџет смрди, мириса на македонскиот тутун.“ Заради акцизите и така натаму. Меѓутоа не гласале против. Во 1981 година просечната стапка на невработеноста во СФРЈ изнесувала само 13,8%, при тоа во Македонија 21,5%, а на Косово 27,3%. Разликите биле доста остри, од светскиот рекорд на вработеност во Словенија до европскиот рекорд на невработеност во Косово. Се поставуваше прашањето на рамноправноста на републиките. Бидејќи не се работеше за тоа дали економскиот систем функционира насекаде или не, туку се работеше за тоа како економскиот систем е поставен да не може да функционира секаде. Ако ти донесеш закон со кој ќе кажеш дека ќе воведеш бесцарински зони во хотели со пет звездички, во марини и слични некои околности кои, на пример, Македонија не може да ги има ни марини, ни хотели со пет звездички во тоа време, и на нив да им остануваат девизите како нивна заработка, тоа значи ти автоматски ја хендикепираш неа како конститутивен елемент на таа федерација, како република. Презадолженоста на стопанството и стагнацијата на производството, како и сопирањето на новите инвестициони вложувања, ја поткопувале несопирливо економската основа на државата. Тоа водело кон пораст на невработеноста, опаѓање на животниот стандард на населението и засилена емиграција на работна сила. Комунистичкиот морал сѐ повеќе бил разградуван со бројни финансиски афери во сите југословенски републики. Од 80-та година, фактички од смртта на Тито, до 90-та година, цели 10 години, Југославија тогаш и Македонија во таа декада немаше економски раст. Имаше нулта стапка на економски раст. Почнува сѐ помасовно да се одвиваат штрајкови. Од едната страна, работниците од Железара, не знам, од Литострој, од други фабрики, масовно од Југославија организираат генерални штрајкови. Сѐ почесто се случува да не можат да бидат исплатени личните доходи на многу од работниците. Се покажа дека многу од фабриките работат неекономски, односно мора да живеат со дотации од државата, а не живеат од сопствениот доход кој може да го реализираат на пазарот. Економскиот систем ја покажуваше целата своја малаксаност, својата невителност. И беше јасно за аналитичари дека не може тој систем да продолжи така, без длабоки реформи, а дотогаш сите реформи беа всушност глума, претење во рамките на истата идеолошка матрица. Економската криза всушност ја покажуваше неспособноста на целиот економски политички систем за одржување на единството во таа земја. Српското партиско раководство успеало во органите на Федерацијата проблемот на Косово да го наметне како југословенски проблем. Тоа во некои делови било протолкувано како кршење на уставите, бидејќи сите републики со свои полициски сили требало да учествуваат во смирувањето на состојбите во покраината. Било барано Централниот комитет на СКЈ да одржи седница со цел да се изврши ревизија и да се промени политиката кон Косово, односно, како што се барало, да се спречи притисокот врз Србите и Црногорците кои сѐ помасовно го напуштале Косово. Југославија ги живеела своите последни денови. Притоа, кога се зборува за распадот, значајно е да се истакне уште еден мошне круцијален проблем, кој, меѓу другото, иницирал воспоставување на конфедеративен однос со Југославија. Тоа го прави Социјалистичка Република Словенија со извесен број на амандмани на нејзиниот устав, усвоени кон крајот на септември 1989 година, кои биле во директна спротивност на уставот на СФРЈ. Проблемот на децентрализација се појави во најоштра форма и републиките сѐ повеќе инсистираа на тоа да се осамостојат и да се развијат како политички центри. Значи, и републичките влади и републичкото законодавство да добие повеќе на значење. И тука избија големи политички конфликти и мислам дека и Милошевиќ на крајот се појави како продукт токму на тие сили што сметаа дека мора да се најде личност и начин како тој унитаристички концепт и без Тито да се спроведува и понатаму, но историјата си даде свој суд за тоа. Сакајќи да ја одржат Социјалистичката Федерација по секоја цена и со цел да се реши прашањето за нејзината иднина, српските раководители барале одржување на 14-тиот вонреден конгрес на СКЈ. Тој бил одржан од 20 до 22 јануари 1990 година во Београд. 89-та година јас бев избран за претседател на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Македонија. Како претседател на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Македонија, по функција јас бев претседател член на претседателството на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Југославија, кој што ги почна подготовките под притисок на сѐ поголемата криза економска и политички односи меѓу републиките и покраините, ги почна подготовките за тој 14-ти конгрес. Барем шест месеци патувавме во Белград на состаноци, додека се постигне согласност да се одржи тој конгрес. После, речиси шест месеци, постигнавме согласност дека на конгресот нема да има надгласување за прашања кои што републиките ги сметаат дека се од нивен витален интерес. Тоа парче хартија, кога почна конгресот, беше едноставно фрлено в корпа од страна на српското раководство. Стампедото на надгласување започна затоа што господинот Милошевиќ знаеше дека на тој конгрес од 800 делегати мнозинството се Срби по националност. И конгресот со мнозинството српски комунисти го одби тој амандман и пред тоа имаше други прашања. И од тој момент словенечките комунисти немаа избор, речиси, пред нивната домашна јавност. Тие го напуштија конгресот. По нив, веднаш истата постапка ја превзедоа хрватските комунисти и тие објавија дека го напуштаат конгресот, бидејќи на овој начин не се договоривме и не може да се работи. Уследи пауза, јас ги повикав делегатите од Македонија и им реков дека и ние се враќаме, бидејќи мојот тогашен став беше дека нема Југославија ако нема една република во составот. А ставот на Милошевиќ, пак централниот, кој што ни случајно не можеше да биде прифатен ниту од Словенци, ниту од Хрвати, ниту од нас, ниту од мене, како разбирање на состојбите, сведен беше во реченицата: „Ние мораме да направиме модерна федерација, или ќе имаме модерна федерација, или Југославија ќе ја нема“, а на прашањето каква е тоа модерна федерација, тие одговараа: федерација во која што се одлучува врз основа на еден човек, еден глас. Тоа практично значеше дека во земја од 22 милиона жители, во која што има 12 милиона Срби, дека секоја политичка одлука може да биде донесена врз основа на интересите на Србите, всушност се случи никаква, токму заради нивното неразбирање на суптилноста на односите меѓу толку нации во една држава. Не е тоа многу важно што, да речеме, се афирмирал национализмот и што се распадна Југославија. Најопасно е тоа што начинот на распад на Југославија кој беше избран, без договор, туку со воени средства, со трајни последици, има и до денес последици тешки за сите држави кои се осамостоија од поранешна Југославија. Проценките се, и мои се тие проценки, ако сме успееле ние по мирен пат да го решиме целиот тој спор и влеговме во Европската унија, и не дојдеше до овие војни, сите, во овој начин кој се наметне, како што се одвиваше распаѓањето на Југославија, народите на Југославија изгубија 200 до 300 милијарди евра по сегашна вредност. Замислите сега тие да ги имат тие пари, што би значело, каков имот би имале, какво богатство би било, и би биле на еден сосема повисок степен на развој. И покрај очигледната неподготвеност на повеќето македонски водечки политичари за радикално раскинување со федералниот центар, сепак Македонија поседуваше доволно интелектуален кадар кој што во крајот на 80-тите и почетокот на 90-тите години се најде пред историски тест да го оствари вековниот сон на македонците за своја независна држава. 89-та, 90-та, без никакви опозициски притисоци, без никакви поголеми движења во Македонија, ние, тоа раководство, одлучивме Македонија дека мора да биде земја со парламентарна демократија, со повеќепартиски систем, со пазарна економија, функционална пазарна економија, каква што развиениот свет практикува. На 11 ноември 1990 година се одржаа првите демократски повеќепартиски избори во Република Македонија. Избраното еднодомно повеќепартиско собрание, парламент, било составено од пратеници од девет политички партии, од четири партиски коалиции и тројца независни кандидати. За прв претседател со мнозинство гласови бил избран Стојан Андов, пратеник од Сојузот на реформските сили, економист, политичар во сојузните органи и амбасадор. Вкупно 119 пратеници кои гласале, за кандидатот Киро Глигоров гласале 114 пратеници. Наместо претседателство како колективен орган, Собранието избрало претседател на Републиката. На 27 јануари 1991 година за прв претседател на Република Македонија е избран Киро Глигоров. Во текот на 1991 година се одвиваа процесите за осамостојувањето на Република Македонија. Првото повеќепартиско собрание ги донесло првите најбитни одлуки за натамошниот тек и развој на македонската државност. Опште расположение и желба на Собранието е декларацијата да се усвои со акламација. Мандатот за избор на новата влада, претседателот Глигоров му го доверил на доктор Никола Клјусев. Да предложам да се избере мандатор, човек кој има високо признание во нашето општество и да состави експертска влада во која секој кој ќе учествува во неа ќе биде претставен во неа како личност. И ќе одиме во изнаоѓање такви решенија што ќе бидат во полза на општата добробит на секој нејзин граѓанин, за да може утре во мир, среќно и побогато да живее. Натамошен значаен чекор во процесот на мирно раздружување на Република Македонија од Федерацијата беше спроведувањето на референдум за идниот статус на Република Македонија, одржан на 8 септември 1991 година. Врз основа на добиените податоци од општинските комисии за спроведување на референдум за прашањето за суверена самостојна Република Македонија со право да стапи во сојуз на суверените републики на Југославија, референдумот е успешен. Така граѓаните на Република Македонија ја изразија својата суверена волја Република Македонија да се конституира како суверена и самостојна држава.